Посушната сезона минатата година денес Пелистер во бело руво ги дочека љубителите на планината. Оваа есен е даражлива со влага и сите очекувања се дека пелистерските предели ќе бидат преплавени со туристи и планинари. Падна првиот снег на Пелистер. Денеска дојдоа и првите посетители да се насладуваат на оваа прекрасна убавина. Снегот и пелистерската сончевина денеска ги привлекува битолчани на планинско планување. Па еве малце ќе се израдваме, ќе дојдеме да се прошетаме по Пелистер. Доаѓаме викендите вака, сабота, недела, зимата редовно на скијање. Сакам ја денеска со ските тркашки да дојдам, али не е уже, нема снег. Дојдоа и гости од Грција кои ги меркаа терените за скијање, зашто сакаат зимскиот одмор да го поминат на Пелистер. Ефтино, ефтино, полифтино. Овде е многу поефтино. Ако има снег и ако работиш и чарата за одмор, ќе дојдеме тука. Меѓутоа и на другата страна на планинскиот масив, кај туристичката населба Нижополе, личарницата и скилифтовите се подготвени да ги прифатат првите гости. Ова година сме целосно подготвени во рамките на туристичкиот комплекс Нижополе да ги прифатиме сите љубители на зимскиот туризам, но се надеваме дека ова година ќе имаме многу повеќе снег за разлика од претходната година. Ако има снег, и угостителите и туристичките комплекси ќе се офајдат. Минатата година Пелистер остана без врнежи и сезоната помина без белите спортови. Сега сите се оптимисти.